Идејата е да се направи Прилеп град сцена. Затоа се важни младите луѓе и нивното вклучување. Затоа што тој фестивал не е само на сцената на театарот во Прилеп или на сцената во Домот на културата, туку театарот треба да се случува на секаде. Е публиката да се чувствува како дома, бидејќи главната програма моја ова платформа се вика Враќање дома. Тоа е една игра што ја направив јас во комбинација со мојот тим. Така што идејата е да се концентрираме да публиката да дојде во Прилеп. И тоа не само прилепската публика, туку и секоја театарска публика. Умот ништо повеќе не ми кажува. Да се кликнам во умот, да се кликнам. Ова програма што имам креирано, има театар на секаде, по плоштадите, на улиците, на неколку клучни топоси во Прилеп, како могилата на непобедените, Маркови кули, така натаму, се со цел да го доближам театарот. И тоа ќе бидат различни форми на театар, значи не само драмски театар, тука ќе има уличен театар, ќе има разни едукативни програми поврзани со младите луѓе, дури се надевам и неколку концерти, неколку поинаков еден забавен контекст на тој фестивал. Прилеп сака да биде домаќин на овој фестивал. И јас за ова година сакам да направам прилепските актери да бидат домаќини на фестивалот, бидејќи тоа им е нив во идејата, желбата, во крвта, така почнали самиот фестивал. И да се погрижиме секој што ќе дојде на фестивалот да му биде убаво. Многу е важно еден фестивал да кореспондира со својата публика, да биде овде и сега присутен постојано, затоа што публиката е таа што го одржува фестивалот во живот.